По Штип, советниците на ВМРО-ДПМНЕ Иво Карбинци побараа финансиски олеснувања за бранителите, односно нивно ослободување од давачките кон општината. Да бидат ослободени од плаќање на комуналии за градба, данок на имот и ослободување од плаќање на градинка за нивните деца. Се надеваме дека советниците од СДСМ ќе бидат конструктивни и ќе го поддржат овој наш предлог, кој што е во интерес на жителите, а нема да предизвика посериозни поместувања во буџетот на општина. Според евиденцијата на Здруженијата на бранители, на територијата на Карбинци има околу 30 до 40 лица со статус бранители. Сакаме да помогнеме, тоа што имаме премногу социјално загрозени членови, мислам бранители, па сакаме малку од малку да им помогнеме. Првата иницијатива за ослободување на бранителите од давачките кон државата во регионот потекна од Штип. Предвидува помош, финансиска помош на оваа категорија на граѓани, жители на општина Штип. Финансиската помош се однесува на ослободување од плаќање на комунална такса, односно данок на имот. Вкупно на територијата на општините Штип и Карбинци има околу 700 бранители, а нивниот број на ниво на регион се претпоставува дека е околу 3000.